Заклучно со деветата недела од 2019 година во Центарот за јавно здравје во Кочани има регистрирано вкупно 522 случаи на заболени од грип на териториите кои ги опфаќа Кочанскиот центар за јавно здравје, изјави епидемиолог Горан Николов. Заклучно девета недела 2019 година, Центарот за јавно здравје од Кочани има регистрирано вкупно 522 случаи на заболени од грип, од кои 211 се во општина Кочани, 63 во општина Виница, девет во Пехчево, 227 во Делчево и 12 заболени во општина Берово. Во наредниот период, односно 10-та па се до 20-та недела, се очекува оваа бројка да се намали и состојбата со грипот да се нормализира. Епидемиолозите советуваат пациентите да ги почитуваат советите на лекарите, а тоа се консумирање повеќе витамини, проветрување на просториите, а доколку се почувствуваат симптоми на грип, веднаш да се посети матичниот лекар.